300 руинирани и 200 метри запуштена дворна површина од некогашниот хотел Гарни ќе се продаваат, одлучи Советот на општина Штип. Зградата е во строгиот центар на градот и е стара точно 100 години, а стручните проценители ја одредија 516.000 евра почетни за лицитацијата која треба да се одржи наскоро. После донесувањето на одлука на Совет, процедурата е треба истата одлука да излезе во службениот гласник на општината и веднаш потоа комисијата да ја подготви дополнителната документација за повикот да излезе на официјалната веб страна Е-ствари, каде што потенцијалните лица, правни лица кои што се заинтересирани, ќе имаат можност да лицитираат. На продажба е зградата точно позади мене, колку што самите и можете и да видите. А во каква состојба е, е повеќе од јасно од она што се гледа. Дали ова ќе ги придомисли идните потенцијални сопственици? Почетната цена воопшто не е мала, но финалната зависи од многу аспекти. Удвојувањето на цената не е исклучено, но има и реален ризик продажбата и да пропадне. Лаконични се нашите соговорници од градежниот сектор. А што во случај доколку цената не биде добра за никој? Во тој случај, значи, доколку нема ниту еден пријавен или од пријавените никој не изврши лицитација, се затвора објавата и повторно општината, значи, ќе може повторно да го објави истиот повик и доколку има некој друг заинтересиран да се пријави, меѓутоа, доколку и по втор пат немаме заинтересирани, се разбира, општината ќе прави нови анализи на кој начин да располага со овој недвижен имот. Гарни во последните десетина години е товар на општината, бидејќи договор за наем од наемокорисникот не беше почитуван и практично тој го доведе објектот во сегашната состојба. Со вчерашната одлука на Советот на општината се обидува да дојде до пари, но и да реши проблем.